Фамозното писмо за кое се зборува веќе трет ден, премиерот Христијан Мицкоски конечно го добил и го прочитал. Која е содржината? Првиот дел е геостратешки осврт на состојбата во регионот, вклучително Исток и Украина. Вториот дел е обвинување на уставните судии кои што ги избрало мнозинството на СДСМ и ДУИ, дека спроведуваат, замислете, програма на ВМРО-ДПМНЕ. Не сум знаел дека овие судии, ќе повторам, избрани од мнозинството на СДСМ и ДУИ, спроведува програма на ВМРО-ДПМНЕ, дека бил загрижен за предметот поврзан со законот за јазици и да сум интервенирал кај уставните судии избрани од СДСМ и ДУИ да внимаваат што прават, бидејќи на тој начин можеле да ја дестабилизираат државата. Која е пораката на премиерот до Ахмети? Генерално можам да кажам дека помина времето кога имавме судии, кога политичарите можеа да влијаат и сакаа да влијаат на одлуки на судии и обвинители. Јас разбирам дека ДУИ сѐ уште е во тој периметар и кроз таа оптика која што тие гледаат, они мислат дека е тоа тоа, дека на тој начин треба да функционираме ние како држава. Јас не мислам, а посебно на памет не ми паѓа било каква комуникација со уставни судии или било какви судии и обвинители кои што се избрани од мнозинството СДСМ ДУИ.